Мајко, чекај ме од Дамјан Стојановски добива видеозапис. Снимањето помина во одлична атмосфера, а се одвиваше во живописните предели на селото Букојчани, Кичевско. Еј, мајко, чекај ме, еј, мајко, еве ме, ќе дојдам, мајчице, јас вечно крај тебе. Во селото Букојчани, Кичевско, во соработка со Импродукција се снимаше новиот видеозапис од Дамјан Стојановски. Станува збор за песната Мајко, чекај ме, со која што тој настапи на годинишното издание на Роса Фест. Дамјан при интервјуто истакна дека снимањето помина одлично, во убава атмосфера, а интересно е тоа што целото снимање се одвиваше во прекрасните живописни предели со кои што изобилува ова место. Неслучајно го одбрав ова место, бидејќи одовде и потекнувам, потекнуваме, нашата фамилија. И добро го познавам теренот и мислам дека направивме убави снимки, дека ќе биде убав спот. Па се снимаше во природа, значи имаше и шума, имаше и поле. Така, дали беше напорно денешното снимање? Па малце. Или можеш уште да снимаш? Па малце и беше напорно, со оглед на тоа што имаше, значи, неколку сцени се снима на непристапни места, мораше малце пешки да одиме, но за се треба да се потрудиш за да излезе како што треба. Музиката и текстот за песната Мајко, чекај ме се комплетно дело на Дамјан, а за аранжманот се погрижи Дамир Имери. Песната дојде спонтано, идејата ми дојде спонтано, се сработи за многу брзо време. Значи, музиката и текстот беа готови за некој, можда половина час. Па потоа другото се работеше, можеби, ете, една недела, малце бевме и со рок, за да стасаме за фестивалот. Па сега мислам дека со спотот ќе добие уште повеќе поголема тежина. Неговите очекувања се спотот да биде гледан и добро прифатен од јавноста. Во најскоро време истиот ќе биде промовиран на сателитската ИнТВ. Еј, мајко, чекај.